На телефон го имам Дејан Андонович. Дејане, добро утро. Добро утро, Саша. Имаме 5 минути за тоа што е најново во светот. Ајде, ти кажувај, јас да не превземам своји некакви заклучоци. Па, заклучоците се вестите и она што може би е актуелна, малку е во јавността, е се вестите од регионот, именно изминатата ноќ или вчера, попладне, доцна вечер, беше организирана онлайн тркалезна маса на Советот за безбедност на Обединетите нации околу трите лидери на ентитетите во Босна и Херцеговина и специјалниот представник на меѓународната земница Валентин Инско, кој реферираше пред Советот за безбедност на Обединетите нации на некој начин во она што беше 25 години од подпишувањето на Дейтонскиот мировен договор, но и по 25 години повторно, би рекол, лоши зборови, лоша енергија помеѓу меѓународната заедница од една страна и едниот од трите ентитета, во случајот српскиот ентитет во Босна, каде што беа разменети жестоки обвинувања, најави и закани од двете страни. Именно Валентин Инско, представникот на Европската унија, на меѓународната заедница во Босна, обвини дека Дейтон се политизира, дека пораките за негирање на Босна и Херцеговина и нејзината унитарност доаѓаат од Република Српска. Најмногу од Република Српска на меѓународната заедница според Инско и смета негирањето на геноцидот, рушењето на унитарноста на Босна и Херцеговина, кревањето на споменикот на осудениот воен злостоник Радован Караџич и онаа изјава која Додик, председателот, представникот на Србите во председателството на Босна и Херцеговина, човекот кој долги години е представник на Република Српска, но кој изгуби на изминатите избори, неговото тврдење дека не постојат босански Срби, не постојат хрватски Срби, дека Србите се Срби и дека босанските Срби треба да се интегрираат кон Република Србија, што според Инско е грубо кршење на унитарноста на Босна и Херцеговина и на Дейтонскиот мировен договор. Тука Додик во негов стил остан, не остана должен, му се закани на Инско, го нарече дека е монструм, дека ги мрази Србите и дека сака да замине. Од друга страна, самиот Додик не негира дека сака Република Српска да се интегрира кон Србија, значи не сака да оди кон Босна, туку кон Србија, и најавува дека тој пат ќе го продолжи, но за белешките, Сашо, и за нашите гледачи, сакам да кажам, се дека во Република Српска ми се чини остана последното упориште на едно поголемо руско влијание на Балканот, зошто бидејќи самиот Додик е обвинет дека продава одредени простори во Република Српска на русите. Конкретно, скоро пред неодамна беше приватизирана рафинеријата за нафта во Брод, која според Додик била спасена да се спасат работните места, но меѓународната земница ја обвинува Република Српска пред се Милован Додик дека го продава, ги продава капацитетите на Република Српска за русите, без притоа да се консултира со федералната влада во Босна и Херцеговина. Дејане, така, се плашам дека оваа тема би можеле да развиеме до раните вечерни часови, доколку одиме во детали.